Пензионерско здружение Карпош од општина Карпош купува 250 квадрати деловен простор, луѓето си имале 400.000 евра и ги чуваат долги години и вика, ќе отидеме ние, ќе дојде некој, ќе ги испотрошат, вака трајно ќе ни остане имот на здружението. И недостасува уште 10.000 евра за данок. Стари луѓе сакаат ништо да не држат. Дојдоа кај мене, ме замолија, прашаа дали може општината да ни помогне со 10.000 евра да го доплатиме данокот. Нема проблем. Ќе го ставам на седница на совет. На седница на совет изгласуваме. Една советничка од ВМРО-ДПМНЕ покренува постапка пред антикорупцијска, затоа што господата Добрила Андоновска е пензионер и е член на пензионерското здружение Карпош. Една од 9.000 членови. Нек ни доаѓа од економски компјутерски криминал да им доставиме податоци по налог на обвинителство. За ова се отвара постапка за господјата, не знам, конфликт на интереси, не знам што. О, не го слушаат овде кај што оштетува државата со милиони. Таа истата што пријавува е вработена во едно училиште. Таа истата ги гласа програмите на училиштето, буџетот на училиштето.